Почитувани млади, ајде да избереме семејство, европско и стабилно семејство. Ви велам дека можеме, бидејќи верувам во оваа генерација. Повозрастните повеќе пати докажаа дека знаат да носат вистински одлуки во клучни моменти. Знам дека и младите ќе го направат тоа за три недели од денес. Драги млади, ве повикувам да се вклучите во новата историска одлука која е пред нас, бидејќи одлуката ќе го исцрта вашиот животен пат. Бидете будни и гласни. Преземете конкретен чекор на 30 септември. Вие одлучувате за вас, за вашата иднина. Одлучувате дали ќе останеме сами, изолирани и безпомошни, или ќе одиме напред во европските и светските семејства, во Европската унија и НАТО. Ве повикувам, драги млади, драги граѓани на Европска Македонија, да избереме семејство, европско и стабилно семејство, во кое ќе сме безбедни, заштитени и во кое ќе имаме сојузници, со кои заедно ќе одиме напред кон јасна иднина. Вашата генерација има привилегија да ја менува Македонија кон подобро. Имате уникатна шанса еднаш на 30 години да ја земете судбината на Македонија во своите раце и да го исцртате патот кон успехот со еден едноставен чекор. Глас на референдумот на 30 септември. Секој ваш глас е важен и потребен. Почитувани граѓани, овој историски момент е поголем од секој од нас, од нашите партии, кавги или лични интереси. Да ги оставиме различните убедувања и интереси за момент зад нас и да ја видиме светлината на Европа која не повикува. Да застанеме рамо до рамо, рамноправни, со најсилните земји на светот, членки на НАТО.